Се наоѓаме пред село Патеец, Кичевско. Пожарот е горе високо во планината, но вчера и завчера го загрозуваше селото. Вие живеете овде во ова село, Да. така? Ти си негов син, Негов син. поранешен професионален војник, 10 години војник и прилично искусен со странски мисии. Еден од проблемите кои што овде ги има, тоа што вакви, како ќе ги наречеме, ќутук, Да. Тие се некои ќутузи, Догорчиња, ги викаме, ете така, или догорчиња, значи мали ќутуци кои што се тркалат по ридот, додека се сѐ уште запалени Да. и огнот го префрлат од другата страна на патот. Да, Тие точно. колку дена вие се боревте со овие? Па од почетокот, од 3 часот на 10-ти, тоест во сабота, после план. Од 3 часот. Така. Како се викаш? Ристо Трајковски. Ристо Трајковски. Ристо, значи вие се обидувавте да не ѝ дозволите на овие да преминат од другата Овој страна. огон, тој е дојден од измеѓу нашево село и соседното село Козичи. Така. Дали селото беше загрозено? Ниту едното, ниту друго. Е, се, Долното Козичино беше загрозено, кое и таму истиот тој пламен јазик замина. За мало е спасена една куќа и црквата. За кратко време, бидејќи натаму имаше и луѓе повеќе. И отиде истиот према Светораче, па после сврте према Дупјан. На Дали овде имаше пожарникари? Имаше, во вчерашниот ден, претходниот ден, ние бевме тука присутни. Дали имаше дејство од воздух? Да, имаше. Меѓутоа, Со што се дејствуваше овде? Со овие Ер тракторите, со авионите. Да. Да, ер Имаше трактори. фајда од нив, имаше корист. Па, имаше. Не беше лошо. Колку ер трактори беа? Прво дојдоа два, па после уште четири, па негде јас Значи овде ги испративме сите шест. Да. Четири со тркала, два со пловки. Уште два. Тоест, тоа шест беа. Имаше малу промашувања, меѓутоа со еден нивна рута. Колку е далеку огонот според тебе? Сега го гледам огонот горе на ридот каде гори. Од овде не се гледа живиот огон, само чадот. Тоа е Има 2-3 километра, 5 километра. Овој огон е одавде завртен до Кула. Го гледам и горе, се тоа е. Ова горе е Кула, планината. Тамо Добра Вода исто гори. Овој дел е нашиот дел, исто Добра Вода гори, сад према ловството. Ова е Кула горе, ова е Седуар, го викаме. Начин како да го одбраниме селото. Ние се снајдовме како се снајдовме, меѓутоа имавме толку, од двајца, тројца до петмина. Имавме. Колку луѓе живеете во ово село постојано? Па сега сме четворица бевме во моментов, ама еден стрико ми почина вчера, го погребавме. Фактички тие стари се. Ние двајца се боревме и од Кичево иде уште. А колку има куќи во селото? 20. 20 на куќа, 20. Од три до четири фамилии. Значи имате тешка задача, затоа што на територијата на Кичево има неколку тешки пожари. Да, има. Имаме и кај Зајас, и овде, и уште на неколку места. И депонијата. Да. Пожарникарите се преморени, не знаат каде попрво да фатат. Во сите општини имаме пожари. Насекаде користиме авиони, хеликоптери, гори во Маврово, гори на Галичица, гори Пелагонија, гори Кочанско. Да. Во Скопје секој ден имаме по неколку пожари. Состојбата е многу лоша. Да, многу е лоша. Меѓутоа, јас првиот почеток, кога видовме дека гори, со тој братучед ми паѓа, двајцата се симнавме долу. Меѓутоа, не ги најдовме, тие гаселе, овие од полицијата, шумска полиција, наша цивилната Така, значи овде имаше полиција, шумска полиција и од Лопушник. Меѓутоа, гаснеле, што гаснеле, ШС Лопушник е тоа. Аха, значи кога тоа е стасавме национална таму, шумска, добро. и приметив тој, ете да речем, од каде е потикнат пожарот. Значи од човечки фактор, тоа е човечки фактор, меѓутоа, по мое гледање, тоа е. Можеби не сакајќи, меѓутоа од патот тие едно 2 до 3 метри потпален. Но мојот став е да бидат строго казнети тие кои што не сакајќи потпалуваат оган, ни гори цела планина, погледни што има горе. Директор, доколку има Зборови, зборови. Да речам, наводи.